Четири генерации на семејството Мирчовски од Русиново два дена се без покрив откако завчера до темел им изгоре куќата во која живееја 12-те члена. Едноставно сме на улица, така речено. Нема кај да живееме, децата, внучињата се ми при роднини, таму како може некак, барем преку ден, вечер ќе видиме како, што ќе се дешава, дека ќе се сместуваме. Тоа е веќе дополнителен проблем. Можност да се прилагоди барем дел од изгорената куќа нема, зашто огнот направил непоправлива штета. Штетата е 100% направена, а ние сме фамилија од 12 членови, сите сме во оваа опожарена куќа, живееме, тоа ни е единствениот кров. Брат имам, он е на долни спрат со мајка ми живеат, он е лице со посебни потреби и така да ситуацијата ни е многу, многу веќе тешка. Првата помош за Мирчовски денес е најавена од нивни сонародници на работа во Швајцарија и Германија. Ова е страшна трагедија која го задеси ова семејство. Сите ние мораме да помогнеме за тие повторно да имаат покрив над глава. Рече во телефонски разговор за телевизија Стар еден од иселениците. Помош е најавена и од Берово. Општина Берово и градоначалникот се во постојана комуникација со семејството чија куќа настрада во пожар. Градоначалникот беше помеѓу првите на терен на увид на несреќата. Согласно расположливите средства во општини, односно расположливите ресурси на општината, на семејството ќе му биде помогнато во расчистување на рушевината, а веднаш по надминувањето на законските пречки за завршување на изборниот процес, од страна на градоначалникот ќе биде издадено решение за доделување на парична помош на семејството настрадани во пожар во максимален износ по правилникот. Значи, Советот може да им помогне со еднократна парична помош, меѓутоа сега со ова распишувањето на изборите решенија не се носат во изборниот период, али во правилникот за еднократна парична помош, која може е предвидено 30.000 денари максимум, тука сигурно советниците ќе дадат поддршка за да им помогнеме со максимумот, а после изборите да ги со решение раздолжиме, односно да им ги исплатиме средствата. Сепак за Мирчовски да застанат на нозе потребна е многу поголема помош од сите. И замолувам сите институции, хумани граѓани, народ, кои што можат да помогнат, колку што се може, со што се може и тоа е, да се почне со, да се чисти, да се работи. Беровчани од денеска своите донации можат да ги достават и во донаторските кутии во Пакет Маркет во Берово, каде што вчера донираа прехрамбени продукти и алишта за несреќното семејство. Сите останати кои имаат желба и можност да помогнат, тоа можат да го сторат на трансакциска сметка на име Александар Мирчовски со број на сметка 2 00 00 26 93 47 48 46.